Кластерот за креативни индустрии Креатива денес имаше основачко собрание. Центарот за развој на Источниот плански регион ја основа Креатива во рамки на проектот Вмрежување на мултимедијални центри во прекограничниот регион. Креатива е местото каде секоја креативна идеја може да добие шанса за реализација. Центарот за развој на Источен плански регион и основачкото собрание на кластер за креативни индустрии Креатива во рамките на проектот Вмрежување на мултимедијални центри во прекограничниот регион Креатива денеска одржа презентација во Штип, на која ги повикува сите креативни индустрии кои што создаваат некоја вредност со свој труд да се вклучат во овој проект и да ги комерцијализираат своите идеи. Значи, денеска сме овде на еден настан, еден убав настан, основачко собрание на кластерот за креативни индустрии, Креатива, кој што се основа во рамките на проектот од меѓугранична соработка со Република Бугарија. Проектот е за изградба на мултимедијален центар и една од активностите е создавање на еден ваков кластер за креативни индустрии. Ова го гледам само како еден почеток, значи, за поголем развој на креативните индустрии и Штип да биде центар на овие индустрии во овој регионот, затоа што има многу потенцијал, има многу индустрии кои што создаваат вредност од вклучувајќи некој сопствен труд, сопствен интелектуален труд. И има многу креативен потенцијал во целиот регион. Во кластерот се вклучени повеќе креативни индустрии, меѓу кои дизајнери, архитекти, занаетчии, уметници, дигитални медиуми и други. Занаетчиите веруваат дека со овој проект ќе имаат размена на искуства, идеи и производи. Па видите, за речица ова е голем настан, значи сите занаетчии од источниот плански регион, од Источна Македонија и од Бугарија ќе имате размена на искуства, размени на своји производи, на трговија, на секакви работи што ги произведуваат. Тоа е една убава работа која може да биде од големо дејство за занаетчиите во источниот дел на Македонија и во Бугарија. Кластер е здружение на фирми од областа на креативната индустрија. Преку него полесно се реализира или би си ги исполниле своите интереси. Истовремено, преку кластерот се овозможува и заеднички настап на некои настани надвор од државата или пак како заеднички маркетинг.